Има ли финансиска злоупотреба на парите кои си ги доделила Катица Јанева за себе и за својот тим по основ додаток за доверливост? Иако според скроениот закон за СЈО 2015 година кој овозможи на Јанева да доделува бонуси за да се заштитат бомбите како тајни материјали, во јавноста се отвори сумнеш зошто сумите кои легнале на нивните сметки се толку високи. Поранешниот пратеник Павле Трајанов бара од обвинителите да ги вратат добиените пари и да поднесат оставки од обвинителствата каде што беа префрлени. Сите тие што прибиле пари, а знале дека работат надвор од општите правила стандарди, за тоа треба да понесат и законска, и политичка, и други одговорност. Не е можно нити Катица Јанева, нити било кој од тие јавни обвинители што работеа со нив и натаму да продолжат да бидат јавни обвинители, затоа што дебело навлегле во корупција, во криминал. Без разлика дали таа ја покривале со некакви интерни правилници, одредби од законот, сметам дека тоа е апсолутно неприфатливо и затоа треба да понесат одговорност. Според пресметките од базата на отворени финансии, без износот за плати, вкупната сума за бонуси на обвинителите од СЈО надминува над 700 000 евра, а највисоката е на тогашната шефица Катица Јанева – 137 000 евра. ВМРО ДПМН и денеска со обвинување до власта. Правична разврска не очекуваат ниту по најавите од обвинителството дека ќе го истражат случајот. Обвинителството на Љубомир Јоевски, кој што е поттрчко на Зоран Заев, и Вилма Русковска, кој што е во директен дослух со Зоран Заев, најверојатно и овој случај ќе се обидат да го заташкат и да го покријат. Овие 10 луѓе и сите останати кои што примале прекумерни бонуси во специјалното јавно обвинителство, да ги вратат парите на граѓаните и лично Зоран Заев да ја напише сумата на парите кои што се вратени на бројчаникот кој што не функционира на Триумфалната капија. Дел од обвинителите од СЈО кои не сакаат јавно да коментираат, прашуваат зошто досега Државниот завод за ревизија не направил проверка за да се отстранат сумнежите за злоупотреба и велат дека го подржуваат Државното обвинителство да ги испита сите детали.